Денеска разговарам со Љубомир Костовски, македонски новинарски ветеран, политички аналитичар, еднаш најмалку еднаш неделно присутен на медиумската платформа на Цивил со анализи кои се навремени, алармантни и исто така длабоки, би рекол пресудно длабоки за процесите, за клучните процеси и настани во земјава, меѓутоа и во регионот и во светот. Бројни се неговите анализи, да не ги набројувам сите, меѓутоа денеска ќе разговараме за 2-3 теми кои произлегуваат од неговата работа како аналитичар и како истражувач на темите и веднаш би почнал со најактуелното. Здраво, Љубомир. Би сакал да те прашам, значи, имаме избори, локални избори имаме политички состојби такви какви што се, закочен европски, евроинтегративен пат, имаме силно влијание, малигно влијание од странски центри на моќта, рече од Кремљ и Белград, Будимпешта и други авторитарни центри, Пекинг да не го заборавиме, особено во поглед на московско-пекиншката приказна која ја опиша толку добро пред некој ден, и исто така имаме внатрешни поделби, поларизирачки еден тренд во земјата. Дали можеме да погледнеме како во контекст на локалните избори изгледаат политичките трендови, социополитичките трендови во земјата? Дали имаме локални избори кои би требало да се занимаваат со локални теми за граѓанките и граѓаните, но наместо нив гледаме национални па и националистички наративи кои ги занемаруваат локалните теми кои се соодветни на еден изборен процес за локалните избори, за локална самоуправа. Од друга страна гледаме дека премиерот Мицкоски нема баш многу среќа, па некако испаѓа локалните теми сами од себе се наметнуваат во јавниот и општествениот дискурс и имаме ситуација во која тој мора да се брани од локалните теми и неволји, како што се пожари, како што се загадување и други теми, да не зборуваме за Кочани, и половина година помина од таа ужасна трагедија што ја задеси целата земја, не само Кочани, и се разбира тој и неговата екипа се бранат со национални, па дури и геополитички мотиви, односно со хибридни напади. Еве еден вовед во оваа тема, се разбира, сигурен сум дека имаш повеќе да кажеш за тоа. Па тие настани што се случуваат во последно време, навистина не одат на рака на таа владеачка коалиција, морам да речем, дека очигледно се однесуваат на двата најголеми партнери, најмалку на двата најголеми партнери во таа владеачка коалиција, со тоа што имаме од друга страна уште еден друг процес паралелен кој не е сосема нов, меѓутоа веќе доведен до еден парадокс. Тоа е раздробување на оваа друга, да речеме, опозициона преку невладиниот сектор, со тоа што станува веќе тоа безсмислено, абсурдно е дека вие имате веќе се познати колку се таму се имаме избирачки листови, колку имаме, да речеме, организирани целини, сега нема да речем дека се само партии, нали, на некој начин не е дефинирано, не е со до крај дефинирана таа сцена. Меѓутоа тоа во секој случај доведува до едно страшно раздробување. Моето мислење е дека тој процес не е сосема нов, беше и на претходните локални избори, на локалните избори. И јас сум убеден од ова моје искуство, особено од скопската сцена, да речеме, дека тоа баш резултираше со некој
некаква сепак позитивна целина кога се работи за проблеми на градот или општината, кога се расправа за конкретни теми, да речеме, каде што би очекувале, да речеме, некаде опозицијата да биде обединета и тука да се вклучи и невладиниот сектор, особено за некои еколошки прашања и така натаму. Не добив таков впечаток, дури беше многу чудно, имаше големи дискрапанции, да речеме, во градското собрание, практично градското собрание да биде цело е кога има се со левица, например, која не доаѓаше некако во обзир да она гласа, зашо да гласа она сега за ВМРО да избере председател на Советот, иначе не можеше да се овери и така натаму. Тоа е еден фин пример за тоа како чудни работи се случуваат и како што се виде сега, после 4 години. Некои теми, некои движења кои изгледаат навидум еколошки, на крај се покажаа дека се контрапродуктивни. Ние имаме многу влошена ситуација баш на тој план. И сега што добиваме? Добиваме уште повеќе поголем број на носители на некакви амбиции на тој план, баш на еколошкиот план, кога сега ситуациите се катастрофа. Гледаме дека на протестите на граѓаните по тој повод имаме многу малку, ужасно мала излезност. Ако за тоа можеш да ги обвиниме владачките партии кои ја контролираат ситуацијата во своето избирачко тело. А ако земеме дека опозицијата е така прилично ослабена и таа нема нека голема активност, се зачудува, ако имаме ние толку многу еколошки движења. Каде се тие? Зашто не можете да соберете ни 200 или 300 луѓе на кај мостот Близнак, например, кај што секој ден се водат такви активности? Така. Тоа е многу добро прашање. Да, тоа е многу добро прашање. Тоа покажува дека ние всушност за таквата право на искажување на свое мислење, смислиме дека моето право може да се оствари само преку некаква партија, по некакво движење, само некаква места во Советот и така натаму, а не преку продуирање на проблемите и начините и притисокот да се нешто реши конечно нешто во оваа земја биде. Любомир, тоа значи дека не само администрацијата што е партизирана, туку целото општество е партизирано. Да, па не. Граѓанките и граѓаните немаат доверба дека можат на поинаков начин да се организираат за да ги артикулираат и за да ги остварат своите интереси. Јас би рекол дека се работи за нешто друго, многу е тој себичен, да речеме, еден наратив кој постои. Мислам дека сите сватија дека политиката е налесен начин да ги реши собствените проблеми. Дури преку активирање на одредени прашања кои се актуелни, не знам. Што знам, да речеме, сите викаат за воздухот и така натаму, ги гледам, тоа се истите организации, некои се со посредателна вистина, меѓутоа оние работи што тие мене ми ги кажале и кои се фрапантни во однос на тоа што тие собрале како движење или не се истакнувале никогаш во конкретна ситуација или да се нападне, дури тогаш кога имале свој човек натре во тие градски општински совети, макар и како осамен глас. Мислам, тоа е имаме ние, се разбира, мислам некакви повеќе би го рекол, пак улогата на независните пратеници била малку по влијателна. Тоа можем да го речем во многу места, како ја би го извел Битола, например, како еден пример таков, каде што една независна пратеничка практично брилира и на сите седници таа која води главниот збор. Тоа не значи дека ја не се сега правам некому реклама, меѓутоа тоа е доказ дека всушност партиските советници се некако заситени од таа позиција, веројатно им е доволно веројатно што ќе седнат на пратеничките клупи. Ги нема надвор од пратеничките клупи, како присутни во јавноста, во медиумите. Ево и сега ние иако да речеме сметаме дека се води кампања по долго време, ние немаме изразити луѓе со изразити идеи за решавање на одредени проблеми или аналитичари. Немаме видливи индивидуалци кои излегле немаме видливи интелектуалци, нема ништо ново исфрлено. Напротив, не имаме сега, да речем,
рециклирани личности, така да ги наречем, кои сега се појавуваат после 10-15 години и кои биле неуспешни на своето време, во своето време, познати се тоа што се, да речеме, прелетувачи, како што се нарекуваат, значи од партија на партија, од интерес на интерес, и кои се многу сомнителни затоа што тие секогаш се вмешуваат за да направат уште поголема мешаница. Мислам дека политичка и од тоа некој профитира. А профитира пред се она партија која е најорганизирана. Тоа е добра поента, дека ќе превагне онаа политичка опција која има најдисциплинирано гласачко тело. Па како се дисциплинира гласачко тело? Па да се дисциплинира со тоа што се воспоставува како една мрежа на сите можни полиња, мрежа која живее практично од тоа што е еден вид слуга на одреден центар политички и која се чувствува многу безбедно и која за своите напори или за својата дисциплинираност добива плодови. Мислам, тоа е еден од најсилните начини да ги издржите под контрола. Тоа секако... Се извинувам. Значи, со други зборови, овде, како да ја опиша културата на корупција. Да, таа практично, да. Таа е партиска корупција која вас ви вели, вие ако сакате да имате се, почнувајќи од тоа да вашето дете има успех, да има место во градинка, да има добар успех во училиште, потоа лесно да помине на факултет, гледаме дека имаме масовно дипломирање кај во високото образование, крајно сомнително, особено во одредени тешки факултети, како што е, да речеме, медицинскиот, кој од ние сме, сега речеш, веројатно европски прваци по број на дипломирани медицинари во Европа, да, имаме по 500-600 дипломирани лекари во државата годишно, особено со вклучување на Штипскиот, да речем, универзитетот тука, и Тетовскиот, Тетово. Значи, се тоа едноставно процеси кои ви овозможуваат, се разбира, и лесно вработување. Јас во оние контакти што гледам, многу луѓе што биле одвај завршиле средно училиште, завршуваат факултет за 2 години или не знам. Мислам, и вие доаѓате во сето тоа дека тие се веројатно веќе толку заробени, тие би биле безпомошни во случај на промена на ситуацијата кај нас, и тоа е она што ќе добие. И јас и понатаму мислам дека тие ќе добијат заради начинот на кој се води, тоа е веројатно една практика која во ниеден момент никој не се потруди да ја промени. Да ја промени, дури ми се чини да многу лесно се паѓаме во замката со сите промени мали што ги направивме, а не се мали, да речеме, во крајна инстанца, да речеме, со намалување на бројот на подписници и со 2 подписа, без да ограничите некој човек дека може на не знам колку листи да се подпише дека ги поддржува, да добиете огромен број и нашите избирачки спискови да личат на рад, војна и мир, мислам, листови, да ги листате. Тоа е безсмислица на изборниот процес, не? Да. Реално го гледаме се, не навлегам во слободата. Мислам, ги мешаме тие работи. Мислам, тука се руши самата слобода на избор. Немате избор ако имате премногу избор. Мислам, тоа е една, би ја рекол, дефиниција во мигов. Тоа станува една комплетна безсмисла. И она партија, што макар што секако ќе има некој контрола над ситуацијата, секако ќе победи. Ние имаме додуше вистина, стварноста некогаш не е подготвена за таква организирана контрола, затоа што излегува од контрола практично, особено што се работи за локални избори. Јас би го спомнал случајот во Кочани, како еден еклатантен пример кој се однесува на сите соседни градови, на Штип, на Виница, дорекаде може би и на Свети Николе, кои не можат да не останат незабележани кај вкупната популација, мислам, и таа е спремна да излезе од таа дисциплина, бидејќи дека е лично погодена, мислам, не можете тука лично и со длабока трагедија. Со длабока трагедија, вие не можете да влезете во било кој клас во основна или средна школа, особено во средна школа, во тие градови, да не видите празни столчиња. И тоа е едноставно,
тоа не се брише така лесно. И мислам дека тоа со право влијае на вкупното чувство, иако ќе речете дека тоа не се однесува на локалните состојби, но покажува дека постои голема влијание обратно, дека ние имаме толку централизирана држава, што локалните состојби не може да се гледат, не се гледаат од тоа, значи се гледаат онака како што центарот ќе го каже тоа, знаете. Да. Или ова што се случува сега со пожарот, тоа не може да не има одраз во, да речеме најнапред, мислам во Газибаба, каде што зборам се за овој пожар што беше последниот викенд, така, каде што луѓето имаат, се бават со земјоделие, имаат стока која треба се храни од таа иста земја, нали, за да може да даде млеко, и кои немаат алтернативни извори на опстанок, кои имаат ученици кои вие можете да им речете дека ќе живеат дека може да продолжат школување од компјутер и така натаму. Меѓутоа тие ќе искочат во дворот и ќе играат во платето. Така. Што ќе стане со нив? Ние едноставно стручњаците велат радиус најмалку 10 километри околу тоа село. Тоа е веќе цел. Малку, министерот за внатрешни работи кажа 400 метри. Не, да. Дека загадувањето или температурата... Министерот ги вадеше тие работи, министерот за внатрешни кој водеше тоа пред, он истото така беше сигурно најинволвирани во ситуацијата со пожарот, да речеме, во дискотеката во Кочани. Основна мисла која ни ги води тие лица... Испаѓа дека господин Тошковски е на некој начин политички пожарникар. Да. Он цело време мисли што ќе биде со нас, како политичари, што ќе биде со нашата власт. Што ако ова се одрази на нас на изборите? И он ги реди бројките без везе. Прво ти немаш никакви параметри во мигот, значи уште пожарот лее, гори или цело Скопје базди, или барем ви рекол, барем половина од Скопска котлина, и вие тврдите дека после 150 метри нема никаква опасност. Да, премиерот Мицкоски исто така кажа дека има некое загадување, меѓутоа дека тој има сознание дека бројките се такви. Бројките се прават, знаете што ние веќе имаме сведоци за она што се случуваше во овие, да речеме. ВМРО многу добро ги користеше тие моменти на загаденост. Ако се сеќавате во времето кога градоначалник во Скопје беше Шилегов, ние одеднашка влеговме во кругот на најзагадените градови во светот. Да, постојано бевме меѓу првите пет. Да, меѓутоа тука имало трик, знаете, една организирана партија како што е ВМРО во секој случај. Еве сега се дозна, сами некои од нив веќе кажуваат како тоа се прави, идете со еден спреј од Рексона, например, и сите морни места ги прскате со Рексона која содржи голема количина на јаглен двуоксид. И потоа ќе го сликате. Резултатот е точен, ама тој е моментален и тој ви ја дава сликата за целиот ден. Рече, најменото место тие имавме огромно количество на загаденост со CO2 или со моноксид и така натаму. Или има спрејови кои го збогатуваат со кислород и ќе речете, еве, сега ние сме чист град и зелен град, можеме да дишаме комотно и така натаму, бидејќи мерното место, односно мерниот инструмент е прскан со спреј. Тоа го дознаваме овие денови, затоа што има актери кои учествувале во сето тоа. И сад вие како се играте со тие бројки, што ми можете што сакате да речете, меѓутоа знаете, половина град не можеше баздеше, тоа не се дишаше. Јас не знам што се случуваше во тие места, како што е едно Трубарево, каде што луѓето само можеле да затворат прозор и врата кога веќе влегло сето тоа кај нив. И кои немаат апарат за пречистување, мислам дека многу малци. Трубарево е навистина место каде што се произведуваат земјоделски и млечни производи. Точно. И сега ние ќе отидеме во Пидара или на Пазарче, ќе купиме овошје зеленчук, да. За кое велиме дека ова е здрава храна, јас ќе се хранам здраво денеска. Министерот за земјоделие рече да се секирате, века тие имаат века такви плодови што се веќе обрани, така да нема да влијае на... Ма знаете што, прво збориме за земјиште, второ збориме за тоа дека таму има стока. Тие беа најголеми снабдувачи на градот со млеко. Зошто луѓето кога им било кажано дека можат да се дислоцираат од таму во критичните часови, зошто никој не заминал од таму?
Како тоа тебе ти Прво изгледа? затоа што самите тие операција? следниот ден кажаа дека практично имаме огромно потврлување во процесот на дислокација на населението. Или евакуација. Да, евакуација. Беше речено на тој полноќен през дека им било понудено објект во рамки на школскиот центар во Идризово. Претпоставам тоа е некој интернат. Меѓутоа тоа се подготвуваш. Прво мора да им дадеш време на луѓето да се подготват. Второ, треба да се знае што ќе стане со стоката, да речеме тоа е село и така натаму, следното утро треба да ги раните и така на. И многу мал е бројот, а полицијата по нивните кажувања одела од врата на врата само во главната улица и велела ако имате каде да отидете. Значи тоа не било насочено ќе одите си да цело село ќе се видите таму, па ние ќе ве снабдеме со храна, ќе донесеме све што треба. Толку и толку време ќе треба да се задржите таму. Значи една приказна за пред камери, друга е во реалноста. Да. Маските биделе делни целиот ден во 11 часот. После скоро цел ден. И тоа обични маски кои ги носиме која има, да речеме, не знам, магла или така натаму, ова е многу комбинирана, загадено, што е многу тешко да треба најсовремената маска да ја имате, за да може да се заштите себе и семејството. Да не зборам велам за животните кои исто така ќе бидат загадени и кои ќе дадат млеко кое е такво како што ќе биде, нели, од загадено животно. Вие го уништувате, исто така луѓето можеби не заминале заради тоа што имаат и добиток. Има, сигурно. Тоа е селска средина и тоа е специфично. Вие мора да размислите за тоа. Потоа, тоа е направено многу доцна. Значи немало план. Немало никаков план. Нема стандард, нема протокол. Нема план направен однапред. Значи вие имате толку многу администрација која треба да се бави со тоа. И никоде не се знае за кој пожар што треба да се преземе. Зашто прво што правите е да се одбраните дека такво нешто не постои. Значи треба сите да замижиме, да го затнеме носот и да речеме нема. Ништо се е добро, нас 150 метра вели министерот, ништо не се чувствува и така натаму. Како не може да не се чувствува? Он измерил дека тоа е 500 степени, не е точно, науката вели дека тоа се 1300 степени кога горат литиумски батерии. Значи 1300 степени. Можете вие после 50, преку 100, преку 200, колку метри треба само топлината да не се почувствува, само да не биде изгорени, телото да не биде изгорено. Или се што е жив се разбира. А да не зборуваме за тоа како тие гасови делуваат, како се комбинираат и така натаму. Ние всушност имаме еден вид на неуки пожарникари. Ние видовме што се случува со пожарот во Визбегово. Давате оглас, за 24 часа ќе ве обучиме да бидете пожарникари и ќе ви длаќаме по 24.000 дена месечно без надомисти се разбира, тоа ќе биде само на еден вид хонорар. Може ли да научите вие човек? Какво, знаете, немате систем, всушност. Не имаме распад на системот. Тој се случи, тоа е најточната дефиниција што ја даде републичкиот јавен обвинител вечерта после пожарот во Кочани. Така е. Распад на целиот систем. Вие имате и сега на лице место имате распад на системот. Вие не знаете, немаме. И очигледно е дека имате... Колку е оправдано тоа што и премиерот и министрите во владата, во актуелната влада велат дека системот го уништила претходната власт? Не е точно. Прво систем имаше. Во социјализмот имаше систем ја себе. Зборувам за претходната власт на СДС. Не, ама видите, тоа не може да се уништи одма. Него вие едноставно ги редуцирате тие кадри кои се веќе обучени. Или го занемарувате активирањето на механизмите за заштита. Да. Точно, затоа што вие сега имате само 5-6 луѓе од тој стар систем социјалистички, кои се стручни за загасење на пожар. Тоа се оние луѓе кои во 80-тите години го загаснија пожарот во Мамидакис, на пристаништето во Солунско, кој грчките пожарникари не можеле да го згаснат 7 дена. Нашите скопски пожарникари, скопската бригада го згасила за 21 час. Кога се враќа и скачаше соло на улиците, со аплауз да ги поздрави, пие херои. Тие бе обучени луѓе, знаеа што да направат. Во таков тип на пожар. Сличен е на Мицкоски кажа нешто слично е, кога тој добил предвидување дека гаснењето ќе трае многу долго, а дека всушност за 30 часа бил или помалку бил изгаснат. Тоа не е ли тоа иста приказна? Пожарот беше гаснат најмалку 9 часа, што јас можев да пресметам, по погрешна концепција.
се гаснеше со вода од воздух од сите страни и така натаму. Дури тогаш Добро сега ако така проценил директорот на ДЗС. Да, тој, видете, луѓето проценуваат Воено-полицискиот ветеран. Да. Ние сметаме дека тој ветеран во војната и дека он може да гасни пожари. Тој едино што прави се слика и прави селфија и да, изборува за некакви комбинирани напади од надвор и внатре. А немаме не се гаси со вода. Замислете колку вода се потроши, а со тоа само се влоши ситуацијата. И затоа што во таков тип на пожар предизвикува само експлозии, а експлозиите го шират пожарот наоколу. Имаше стручњаци, значи ние имаме стручњаци за Но сето тоа е хибриден напад. Да, веднаш од центри внатре и надвор од земјата. Веќе ја влечеме таа мантра, ја влечете таа мантра и се обидувате да ја прилагодите на било која ситуација. И секогаш велите хибриден напад. И тоа го кажува човек кој не знае што е тоа хибриден напад. Мислам, ја препорача имаше твој текст вчера објавен. Мислам, многу добри дефиниции треба да сваташ што е тоа еднаш хибриден. Да, кратка е дефиницијата на параграф. Дефиницијата е кратка, ама треба да знаеш дека тоа се работи, а на крајшто за таков хибриден напад за кој веќе зборуваат со денови, да не кажем со недели, треба да се свика Совет за безбедност во оваа држава. Значи тоа е уште една голем газ на државата. Агенцијата за национална безбедност. Па тоа е многу сериозно, како имате внатрешен со помош на надворешен. Или надворешен кој има своји внатрешни квислинци и кои ја прават ситуацијата да се полоша и полоша. Така. Тоа се сериозни работи. Вие немате елементарно обучени пожарникари. Јас ви кажам дека нашите пожарникари се правени исто така ни споминуваат низ партиска селекција. Многу е тешко да станете пожарникар, ама најтешко да станете вистински пожарникар. Добро, да бидеме внимателни тука, македонските пожарникари сепак покажаа многу голема искреност и храброст. Голема и мислам дека он ќе бидат и најголеми жртви. Така. Меѓутоа не се тие виновни, меѓутоа збориме за тоа дека тој не е мислам ние кај нас добри многу мала популација, мислам мала гласност, еден факт дека јас пишував за тоа. Така. Нашиот најдолговечен во последно време градоначалник Коце Трајановски има испратено цела бригада. Прво во Ниш на она познат курс кој имаше руски стручњаци. На аеродромот. На руската база. И дека дел од нив се отидени на вежби во Санкт Петерсбург. Так. Каде што се подложени на таква обука, меѓутоа каде се тие сега, да речеме, ако веќе ги прашуваме дали се тие доволно спремни, дали се совпаѓа со нашата потреба или имало други мотиви кога се носени во Русија. На обука каде што изучувале по она што они го кажуваат, како да поминете голема река. Ние такви реки немаме. Да. Како Нева или не знам, немаме таква река. Сакам да ви кажам само како детал, како тоа е веќе и со некои други теми заврзано, меѓутоа сакам да ви кажам дека нас ни фалат на вистина обуки, нас ни фалаше средства, ние да речеме во времето на Шелегов го добивме прв пат едно возило кое можеше да досегне до 9-тиот кат од надвор. Има скали да достигне до 9-тиот кат. За прв пат. За прв пат. И тоа се случи, доречеме, последната година, мислам, дека беше од неговото едно возило и тоа првата се секавам, нивната проба имаше во една пожар во центар, тоа беше една катна гаража, која горе имаше свадба. И си ја завршува својата работа и тој пожар кој беше многу опасен, брзо се среди. Меѓутоа, гледате како тоа, колку време ни треба нас да ги задоволуваме елементарни работи. Скопје има 600-700 илјади жители, башка има и села околу, на сите нив им треба соодветна опрема. Тоа е слично и како со купувањето автобуси градски и така натаму. Пожарникарската станица, мислам дека беше во Кочани пред 3-4 години, кога исто така директор на тогаш на ЦУК беше истиот што човек, да, со друга партиска препорака. Со друга партиска провиниенција и препорака. Имаше во својата гаража функционално до душа, меѓутоа возило, противпожарно возило од 50-тите години, мислам 53-4 година. Значи, неекипираноста е една работа и второ,
е неопременоста на нашите пожарникари. Тие всушност кога ќе се соочат со пожар, тие често пати немаат ништо друго освен своето тело и својата брзина или умешност да го спасат својот живот и колку толку да изгасат некој дел од пожарот. И тоа е една трагична ситуација кога гледате дека системот не вложува во некои основни мерки за заштита на населението, на добрата на земјата. И тоа истото се однесува и на другите сектори кои се соодветни на безбедноста и сигурноста на граѓанките и граѓаните. Правеше анализа на наша невладина организација, мислам дека беше добра, баш за состојба во противпожарните единици. Така. Таму се возат тамови кои представале да се произведат пред 20 години. Не може да најдете делови за тоа за да го поправите. А се правите дека ги поправате и дека се движат. Да. И сега тоа е едноставно треба да се направи една црта и да се каже прво ние немаме доволен број на пожарникари. И тоа не е сегашна ситуација. Значи тоа е некој континуитет. Ако на Скопје му треба, не знам, да речеме, не знам, 130 пожарникари, ти вие имате 80, сега не повеќе, не требаат и повеќе веројатно имаме, меѓутоа дискрепанца така голема. Каде повеќе да стигнат, еве што се случува сега. Немате договор со фирмите кои ќе ве снабдуваат со песок, еве денеска. Пожарот тлее и кога разбра дека треба со песок да се полева во Трубарево, бараат сега фирми кои ќе им дадат песок, ќе поземат се разбира градожни фирми кои имаат песок, па треба вие со тоа да го повлекувате багери са они гасат таму во Дрисла и од 5 багери 2 ги носите во Трубарево. Замислете колку тоа траело. Така. Вие да донесете багери таму мислам, тоа се све едни ситуации кои не ви се увежбани. Затоа што тие луѓе кога нема пожар треба да вежбаат како во војска. Тоа е приказно, ама не тие, системот треба да ве. Така е. Да биде спремен. Лесно е да речеме се, ќе речеме, меѓутоа тоа се ситуации ние. Настрана да не збориме, сега ние живееме и Ама се нема пари. Потребни се пари за членови на управен одбор. Потребни се пари за партиска војска, во администрација. Мене ми се фалеле дека 6.000 Потребни се пари за заменици, директори, помошници и така. 6.000 евро месечно влечеле од разни. Јас тврдам дека кој знае дали како се извинувам, 6.000 евро месечно има луѓе што земаат од членови во разни управни одбори. Тоа се претпоставува. Тоа се огромни дека тие ќе бидат тоа се огромни пари, ја што да ви кажам нифтори плата дори ден. Ја мислам дека дури тие не знаат на пример кај е Дрисла, не знам што, а треба да се даваат, тоа треба да биде нино второ работно место, треба да одиш. Дрисла е многу комплициран механизам. Настрана што ти си не трупувал работите, ти имаш кој бил прашан во општество, а за тоа треба сепак јавноста да биде прашана во поширок контекст. Дали ти смееш да увезуваш отпад кој е контаминиран? И ти го увезваш масовно од Италија. И тоа се знае. Има луѓе кои го подпишале тоа. Има луѓе кои го подпишале на царина. Го поминувале, тоа се трупало. Има луѓе кои требале да внимаваат како тој се... А ти немаш на ниедно место кај што се одлага отпад, вистинско селектирање на отпадот. А се знае дека пожарот не ти треба надворешен и внатрешен непријател. Значи, кога не селектиран отпад се става еден на друг, треењето на различни материи создава отпад, оган, и тоа го прави континуирано. Ти можеш да го прскаш со вода, тоа е многу длабоко во зимата, тоа нема да никогаш да го изгасиш. Тој едноставно ќе си тлее, од време на време ќе се збуфнува. И тоа се многу познати работи. Ние се можеме од прозорецот да видиме некои згради кои имаат, да речеме, противпожарни скали. Гледам сега пред мене, скала од градски зид и тие се згради правени во 1972 година заврши градски зид. Тие сите тоа само едниот тип, тоа е тип А, има и тип Б кој го нема тоа. Значи тоа се единствени згради кај нас кои ги има тоа. Зато ти се има, а доле имаш еден влез. Да. И излез. И во случај на пожар ти имаш заробена зграда автоматски. Значи ти замисли, особено со овој урбан хаос што се кај нас се прави во последните години, кажи што се проваруваш каде дали имате баш 50-60 стана, што се никој не ги користи или така натаму, тоа се начин на вложување на капитал кој очигледно е стегнат
така лесна, ако можеш ти да купиш. И наменет Наменет, очигледно, да. Да ја промени својата природа Да. од темната кон светлата Да, страна. кога се спаднати сите критериуми, ние сега... Да. Нас не се случува пожар од саботата, во објект кој требал да биде на многу начини заштитен, во секој случај однатре. Затоа што тој добил дозвола. И тоа добил дозвола отпад, тоа се две фирми, да не се збуниме, кои се викаат билната била погрешно цит. Не, тие се две фирми во кои слушам дека се работи со собственици 20 сопружници. Сам да не одилем, кои се наоѓаат веднаш до училиште и градинка. Замислете, веднаш до училиште и градинка, имате отпад. Значи, тој отпад е сам по себе загадлив. И за тие што работат таму. Тој отпад сам по себе не смел да биде таму. Не смел да бидете во населено место, второ, не смел да биде до школа и градинка. Вие носите мали деца. Па замислете, па јас сега се чудам, знаеш, како таа школа воопшто една недела ќе работеле од дома, па тие нема шанса и тие 5 училишта околу. Да, сега слушате дека треба во круг од 10, радиус од 10 километри. Меѓутоа тие И го игнорирате. Немате решение за после 5 дена. Немате систем кој би можел да се спроведе. Не, вие имате страшно загадување. Јас нас живеам во насебата железара, за бајле во 7 часот не се дишеше. Не се дишеше. Во 7 часот, веќе од 7 часот ги носат децата во градинка, ги носат во училиште. Како ќе седат тие во училиште? Како ќе бидат заштитени? Така. Љубомир, ако може да предложам, од овој пожар кој е видлив, кој се чувствува, да прејдеме на еден малку помалку видлив пожар кој тлее долго време и кој е во финансискиот сектор. Неодамна ти за Цивил, за медиумската платформа на Цивил изработи една маестрална анализа. И сега, ова го кажувам и на другите да знаеш дека не е само пред тебе. Алта банка купува таква како што е мала, проблематична во српскиот банкарски систем е практично невидлив играч. Купува една далеко поголема од себе банка, Стопанска банка Битола, во еден, би рекол, доста турбулентен, иако за јавноста невидлив процес. Дали може во кратки црти да ја апдейтираме нашата публика за тоа што, освен тоа што може да го прочитат веќе, и јас ке замолам колешките и колегите да го споделат уште еднаш на социјалните мрежи твојот текст, што можеме да кажеме, како се развива ситуацијата? Одеднаш слушнавме, и тоа практично 2 дена од како се објави твојата анализа, одеднаш добиваме информација во јавноста дека е стопирана постапката. Да. За таа повторно да се ревитализира сега преку друг играч. Да. Може ли малку повеќе околу ова? Да, тоа се ревитализира и јас се уште не ми е јасно, бидејќи никој не излезе со јасни. Тука мора да се отворени, да. Што е скандалот со Алта банка? Јас го викам скандал. Прво, скандалот постои во самата Србија. Таа покрива 2% од граѓанството. Таа е многу мала банка таму неодамна ја најдов фотографии, неодамна ти отвориле експозитура во Нови Сад. Мислете, и натре се имаше торти, имаше лампиони, имаше свеченост, дека успеале да влезат во Нови Сад со една експозитура, мислам. Таа е недефинирана банка. Мислам, ние мора да внимаваме. Таа е банка која беше банка, Југословенска банка за работа со странство. И таа едноставно кога Јубмес банка, да, која практично сите републики има своји и акции, така беше тоа претворено. Ние не знаеме, никој се уште не знаеме Македонија колку имало и што станало со тие акции. Значи... Не знаеме. Ништо не беше објавено. Македонски акции, всушност, македонски пари имало... Секоја република имала своји акции. Кога дојде до скратување на Југославија, така, некои држави сметаат дека пише бесмислено е да ги чуваат тие акции, да речеме Босна и Херцеговина ги продаде своите акции таму
имаше некаде близу до 5%, мислам дека и не. Так. Нешто над 5%, 6% имаше Србија. За Босна и Херцеговина, значи, јавно се, со одлука соодветна продадени, сега се разбудуваат тие страсти зашто сме ги продале бесплатно. Ни подариле практично. Да, што ги подариле. Да. Се вели дека и Црна Гора, не е јасно таму што станало со тие едините меѓутоа Црна Гора беше едно кратко време дел од таа скратена Југославија. Може би тоа се посметало, бидејќи ние не го расчистивме добро целиот тој имот и се уште не е расчистен. Почнувајќи од дана зграда на Соединените Совет и така натаму се тоа богатство што е натре. Имаме комисии кои постојат веќе колку време од 1991 година. Луѓе има плата, зимаат дневници, одат во Белград да видат како е со нашата имота. Добро, се значи таа банка не е расчистена со своето минато, веќе тоа почнува да се бави со едно ново име. И затоа таа практично и не можеше да биде, ствари, сериозен купуваш на било каде со така мал капитал. Так. Затоа што, пазете, ние мораме тоа да почнеме од тоа дека ние имавме страшен проблем со целото тоа финансово милие, значи, од распадот на Југославија во Македонија и токму со разноразни штедилници од Србија, разни аланини банки и така натаму, кој требаше многу време се додека го добивме вистинскиот гувернер. Ала Газданини банки. Ала Газданини, да објасниме, кој беше многу присутен тука и покрај сите написи што ги имаше и во печатот и во аферите што ги имаше и во својата Србија, он тука многу добро се газуваше, безедноставно тоа беше се уште една фаза на прибирање на девизните пари од населението, уште беше тоа многу матна ситуација. Дури со доаѓањето на Петар Гошев на чело на Народната банка, како гувернер, тој заврши добро свата работа. И он отиде прво кон тоа да го доведе странските банки, значи овие домашни банки, разни штедилници, па претворени во банки и така натаму, слични на некогашните ГГ фирми, да речем, да ги земаат странци кои полека ги култивираат, се разбира, си имаат они начин на дури во едно време имаше може би премногу, дел од нив веќе си се повлеко од нашиот пазар, беа премногу. Меѓутоа тоа беше еден вид на култивирање на финансискиот сектор, едноставно да се сведе на европски банкарски конкретно, да, сектор. И ние тоа се сведе на една нормална, после сите тие афери што ги имавме ние со тие штедилници, пирамидални и така натаму, да не заборавиме тие беа. Да не ги заборавиме тие. Да, тие сериозно одигра своја улога. Генератор на многу сериозни проблеми. Да, беше генератор на изворите во 1998 година. Точно така. Незадоволството на граѓаните од системот што се разви тогаш до 98 беше клучен за промената на системот. Така е. И сега ние денешка доаѓаме во ситуација кога тоа одвај се расчисти и кога, морам да речем на наша среќа, сега веќе предпоследната гувернерка беше жена од професијата која мудро си ја водеше својата работа, својата задача, која сигурно не е едноставна. Имавме монетарна стабилност, имавме банки кои беа подложени на контрола, така натаму. Ние сега добиваме од денешка некој што ти упаѓа во системот. Тоа така можам да речем, значи недефинирана банка во својата. Затоа што да не заборавиме, Сопранска банка Битола одигра многу важна. Да не е на власт, можеби Мицковски би рекол хибриден напад. Да, тоа може да се рачуна дека е делот, затоа што се прави организирано, очигледно. Се работи со работници. Се шегувам, се разбира. Да, ама тоа е видите, влегува еден организам, ви влегува тука. Ја зима банка преку која се врзани многу сериозни интереси во секторот на земјоделието и прехранбената индустрија, преку која своевремено некои поединци кај нас многу лесно се збогатија. И не можеме да заборавиме дека таму практично го имаме упадот на еден од побогатите луѓе кај нас, тоа е господинот Камчев, неговото семејство, преку кој они станаа одеднашка собственици на сите комитенти
кои беа врзани за Стопанска банка Битола, и пошто она беше позната, да речеме, еден език Пелагонија. Тоа е, да речеме, носител на земјоделската дејност кај нас и на прехранбената индустрија, млекарице, тука се млекари. После беа врзани некои кондиторски, да речеме, Европа, а да не зборуваме, да речеме, здравје, радово и така натаму. Значи не се работи само за српски интерес. Не се работи за пенетрација на српски банкарски интерес. Каде, да. Се работи тогашната номенклатура. Да, начинот на кој се направи тоа во Стопанска банка Битола беше многу исто сомнителен. Затоа што ние таму имавме во конкуренција дојде една албанска фирма додуше не беше банка, тоа мора да речем. И дојде значи овие што успеа да го добијат и беше чувство дека е зад кулисно направен некој договор, затоа што тие таа албанска страна, да речеме, заинтересирана, потоа бараше да добие други да речеме, задоволување во било која сфера кај нас. Концесии некои и на крајот го доби, мислам дека тоа е значаен трговски центар. И тоа е многу матна целата приказна, баш кај што значаен и голем трговски центар во Скопје. Во Скопје. Да. И тоа е, иначе да, имате сега вие доби таму интерес човек што требаше да биде конзул на Бугарија, знаеме, дури дојдовме до меѓународен инцидент со тоа што таа, да речеме, неприфаќање од македонска страна беше тоа премиерот Заев, доведе до нарушување на тук што стабилизираните македонско-бугарска. Пазете, колку се тие интереси многу силни и во позадина стојат и не се гледаат. Меѓутоа, да речеме, договорот за пријателство со Бугарија беше анулиран, објективно анулиран една година после тоа, заради тоа што не прифативме нивни конзул. Ете, колку е тоа важно, а тој човек сега има доминантен, и сега уште веројатно има таа доминантна позиција, колку што се сеќавам ја последната промена што се случи на... Добро, може би неофицијално, меѓутоа... Не во број на акции, ние се слушаме баш што, мислам, ја одна што го нагласим. Што би добиле ние сега, видите, таа банка се нафати прво да купува овие акции. Добро, се извинувам, само за да биде појасно и за тие што не гледат, а и мене. Имаме мала српска банка, која е незначителна за српскиот банкарски систем, која има многу матно неразјаснето минато од југословенските дни, која пенетрира во македонскиот банкарски систем за да реализира одредени интереси. Тоа се претпоставувам српски интереси, така? Меѓутоа, дали имаме и некои други интереси, за тоа што од ова што сега го слушам, излегува дека не се само српски интереси на кои е порозна македонската држава, односно македонскиот економски и банкарски систем, туку има и некои други интереси. Што би биле тие? Дали добро такви ситуации не се можни без да постои претходна подготовка на теренот. Така. И на двете страни. Со оглед на македонските односите меѓу актуелното српско и македонско раководство, секако. Тоа не може да се изведе. И станува многу чудно да би влегла банка која купила, не знам, во почетокот 3-4, сега мислам дека беше 5-6% од акциите. Така. И тоа се само акциите на малите акционери. Да не сватиме, не големите играчки уште не се појавени на сцена. Така. Големите продавачи потенцијални на акциите. Така да ние не знаеме каква ќе биде нивна позиција, може постои договор да ти останат во банката. Тоа треба да се реши после. Испадна дека целата таа приказна се одвива во тајност, бидејќи се она комисија која се разбира по закон требаше да го гледа, таа се јави. Имала наводно на... Таа многу доцна се јави. Да, тие имале одлука на 18-ти, меѓутоа не излегоа на 18-ти месец, зборувам сега. Туку излегува тогаш кога излезе нашиот. Односно тоа текст. Да, текстот излезе во пред викендот и они излегува во понеделникот, значи кога веќе пукна филмот и тие рекоа дека не дозволуваат. Тоа значи дека сите наши забелешки што произлегуваат таму они ги прифатиле. И она што накратко може да се рече со една реченица.
нека си ги среди работите таа банка таму, Така. бидејќи таа сама по себе не е субјект што може да се бави со таква работа. Но отприлика 10 дена подоцна гледаме дека процесот е реактивиран. Да, и тоа пак не е јасно зашто. Мислам дека требаше да се каже што значи дека продолжува со процесот со помош на комерцијална банка Скопје. Во анализата што ја објавивме, Да, мене се спомнува комерцијална банка дека била на почетокот. Да, на почетокот на процесот на средување на Сопанска банка, која се наоѓа сигурно во некоја лоша ситуација. Ја гледам тоа во тоа што кога таа беше преземена од новите собственици, нагло почна да се шири, отвараше ќе речам на секој, како што се отвараат коцкарници, се отвараше и Сопанска банка со своји експозитури, тоа значи дека е во експанзија. Така. Од денешка сега сите тие нивни експозитури гаснат, тоа значи дека таа банката не имаше да ги одржува, нема смисла. Значи не може да најде оправдано за Нема економска логика за. Нема економска логика. Така. А може нема ни економски интерес. И тоа се различни работи и сега ние доаѓаме во ситуација да се Сопанска банка, беше речена комерцијална банка прекинува се, дека нема да биде. Потоа се јавува некаква, ще речеме, една нека, што би рекол една пишмен ситуација, бидејќи таа е многу мала контраверзна банка, вели дека ќе ја приватизира со помош на комерцијална банка. Затоа би сепак нашава јавност треба да дознае што се работи. На краишта и една комерцијална банка е должна како огромна банка, најголема во нашиот простор и према своите акционери, кои има многу, и мали, и големи и така натаму, кон своите штедачи, кон своите комитенти, да објасни зашто влегува во таков контроверзен процес, што дава таа од своите потенцијали, за да една минорна банка, недефинирана, од денешка пак се врати на цена. Значи, таа мора да се врати на цена. Очигледно за тоа мора да постои и домашен, да се разбереме. А тука е многу клучно влијанието на гувернерот. Затоа што, пази, гувернерот е најодговорен за потенцијалното... Истиот што беше председател на... на градско собрание. Градско собрание. Кој сам рече дека не знаел дека е кандидиран. Мислам, тоа е негоизм. Да, знам. Кандидиран за гувернер. Да. И ако сите знаеме дека кога веќе се спомна, дека ќе го изберат, единствено се станно. Да, и се гледаше дека има и противење на председателката на државата, која требаше да бира меѓу тројца. И таа призна дека не е од незиниот кандидат. Така. А мислам дека незиниот беше за... Во јавноста малку се зборува за ова, може на прсти да се набројат медиумите кои се дрзнаа да ја покријат темата од различни агли, што тие толку проминентно ја проби. Меѓутоа, изостанува еден елемент кај сите што ја покрива темата, а кај тебе уште во првата анализа, а потоа и во изведените содржини медиумски во контекст на твоето пишување, беше тоа дека, и ова е многу важно, твојот став дека всушност, односно твоето прашање, би рекол реторичко прашање, дека ВМРО со ова добива своја послушна банка. Да. Затоа што во времето, во деновите кога требаше да легнат кинеските, односно официјално унгарските пари, милиардата, тие тие во власта имаа проблеми со домашните банки околу провизиите, околу процентите или односно каматите и така натаму, и покажа една непослушност, една некооперативност под наводници, нормално ги штитеа своите банкарски интереси. И дали ова операција, еве уште еднаш за публиката да објасниме, дали оваа операција представува отворање можности за партијата на власт да добие своја послушна банка која дискретно ќе оперира со огромни суми пари, кои после ние ќе треба да ги плаќаме, се разбира, тоа да не го спомнуваме. Дискретно ќе оперира со пари според налозите на еден мал круг
луѓе заштитени со длабоката сенка на политиката. Па тоа, значи, логиката сама по себе е матна. Еве, сега ние дознаваме, например, колку се таа банка што треба да дојде проскрибирана во Европска унија. Нема шанса, нема шанса да влезе. Значи, она е прогласена за сомнителна банка. Така. Во европските кругови, прогласена за европска сомнителна европска банка. И вие сега влечете, дури влечете уште една друга банка, не знам, те велам во која мерка и како, не, мораме да ни биде јасно, меѓутоа вие имате во Европска унија не може да ниједна банка не може да работи со оваа банка, Белградска банка. Вау. Која иначе во Белград, значи рековме со 2% само присутна, мислам тоа е неверојатно мала за српски услови. Да. Да. Дури и за српски услови. Дури и за српски услови, па дури и за белградски услови. Не знам какви да речеме, колку мал да биде тој. Да, кажам ствари И се ти имаш, и се и останува два фактора. Едно е таа комисија за хартија од вредност и така натаму, тие стела што треба сега да одлучуваат, сега имаат голема тежина. А второ е гувернерот на Народна банка на Македонија. Така. Тоа е клучен. Ние имавме ситуација кога одговараше со казна затвор од 5 години еден гувернер на Народна банка. Така. И тоа беше баш оној гувернер кој беше во она време кога буфна и пирамидални штедилници и така натаму. Така, да. И кога имавме и после тоа и после 98 имавме сомнителни излези на капиталот, се сеќаваме нешто беше ги објавено, дали кога сопругата на тогашниот на премиерот испратила $50,000 во Гибралтар, со дозвола на Народната банка не можело да помине без това. Дали ме сваќа. Значи, зашто се работи за сума која веќе се контролира над 10,000 евра сега и така натаму, се веќе прилично од тога што речеме, ама значи гувернерот тоа го контролира и мора да го знае. Значи ви треба два фактора. Ви треба банка и ви треба гувернер. Тоа го кажувам јасно, затоа што да се знае. Тие работи затоа што ние треба да добиеме сега некакви дилови со 5-6 милиарди фунти. Да ги кажем и валутата која треба да, имено. И за која, пазете, трансферот на тие пари не е од тој ќе оди преку британски банки кои треба да додат во македонска банка. Така, да слетаат. Значи така е и со овој унгарско-кинески кредит што го имавме. Така, да. Значи не може поинаку освен на банка да дојдат и сега едноставно треба да има подобно тле. Така. Тоа се тие работи кои на некој начин се јасно се одразуваат во целото наше поднебје. Си има све, ама сега нема банка, а нема банка сепак заради тоа што малце беа средени. Така. Имавме Гошев и имавме, ја подвлечам до сегашна гувернерка. И мислам дека такви работи не можеа да се случат. И се одеднашка вие доаѓате во ситуација кога треба да се направат големи дилови. Ова е тема која предпоставувам ќе биде и понатаму обработувана и ќе ја истражуваш. Се разбира, се надевам дека нема да бидеме единствена медиумска платформа која толку сеопфатно ќе го гледа целиот процес, особено аспектот кој се однесува на тоа дека партијата на власт всушност гледа во ова голем интерес да добие своја дискретна и послушна банка која ќе оперира со огромните суми пари кои ќе добивме некои текстови кај нас и тоа кај да речеме по специјализирани портали така натаму. За жал не се спомне ништо македонско во целата таа приказна кога се работи за некој. Да, србите добиваат, па и србите ги чуди, мислам. Морам да речем дека одгласите во Србија се необични, мислам, вела тука што бара да отвара вика Македонија, зашто вика нешто би. Одвај во Нови Сад, отвори се во Нови Сад, частеше правеше фешта во фирмата. Банка која е поголема. Да. Тоа е се, и јас се надам дека тоа бурно ќе се следи. Мислам, најмалку печатот и медиумите треба да инициираат нешто.
За сега не, сега имавме едно интервју кој мислам да е добро, затоа што доаѓа Так, да. од наш еминентен Така е. економист кој се наоѓа вина и кој ги дава и европските податоци. Така е, да. Љубомир многу длабоко навлезе во темата и на странските влијанија во нашата земја, странските малигни влијанија. Твоите анализи преведени на англиски јазик ги читаат експерти во Западна Европа и во Соединетите држави и има одличен фидбек од нив. Кратко, бидејќи обемна материја покриваш, исклучително релевантно, се разбира во координација или пак комплементарно на она што го работи и тимот на Цивил и медиумскиот тим на Цивил, но таа огромна тема ќе ја наречам дури и без прашање, само ќе кажам руско-српски свет во Северна Македонија. Кажи ни во кратки црти повеќе за ова и што можеме да очекуваме во наредниот период, особено имајќи ги предвид случувањата во Европа, геополитичките поместувања и во светот глобално и се разбира во контекст на Западен Балкан, каде што се наоѓаме ние. Она што може да се забележи е дека тоа влијание се зголемува. Посебно би рекол, дури без да се посебно труди, да речеме, руската страна, за разлика од ова што се случуваше сега, бидејќи мислам дека поголем дел од тежиштето е пуштен на Србија и на српското политичко водство, Така. кое во рамките на обидите да стабилизира ситуацијата во својата земја, една од да речеме пропратни задачи е и да се зголеми присуството на во Македонија, што се гледа по се поагресивното однесување на нивните политичари, официјални политичари. Така. Она што се случуваше денес, само една мала така една слаба илустрација, да речеме, она со Кајмак Чалан и така натаму, која доби неверојатно мал одзив, мислам да речам дури само во Цивил, да имаше некакви посериозни анализи, дури оние весници кои цело време некакви патриотски набои се даваат на своите наслови, на своите страни насловни, на таа историски филтони содржат и што ја знам, ништо, тоа се премолча. Што се случуваше, и ако никој не се праша прво зошто кај таа тишина беше навистина непријатна. Да. Најблаго кажам. Најблаго речем. Да, мислам беше непријатна, дури иритантна, меѓутоа тоа се случи. И што вие викате такви луѓе да ти дојдат со највисок ранг, мислам таму. Така е. Да дојдат во нашата земја и тоа без вистински повод. Придружувани од втор човек во владата. Од втор човек во вице-премиер во владата. Што значи дека тоа е став на владата? Да, точно, секогаш кога направи. И тоа доаѓање масовно тука беше особено иритантно и за време на празникот Света Сава, се чини, кој е национален празник во Србија, тоа беше крајот на јануари некаде доаѓа. Така, да. И кога во Македонскиот народен театар се одржува еден помпезна прослава, мислам, прослава со присуство на луѓе кои во сопствената средина не може тогаш мирно да го одбележат тој празник и најдено место каде можат на раат, што се веле, да го одбележат, тоа беше така. Речеме, една Бања Лука не можеше да биде мирна, веројатно, дури една Бања Лука, за Белград и да не зборувам. Така е. И тука кај нас и најдо едно фино плодно тло, се несува прилично кабадакиски, морам да речем, со рацете во джебови легува. И тоа е еден настан кој е тотално антиевропски и антинато. Точно. Тоа што експлицитно беа искажани непријателски ставови. Околу тие работи кои едно време Србија ги правеше како, речеме, она што сега го работи, се среди. Мислам дека пред некој од претходните влади тоа го направија европски, значи
Пробојот на Солунскиот фронт и одбележување на Првата светска војна стана Европски ден. Стана Европски ден со тоа што кај нас се прославуваше во Битола, меѓутоа се одбележуваше со присуство на германската амбасада, на француската амбасада, на сите сојузници од Првата светска војна и поразената страна, како што е германската амбасада, да речеме, ја представуваше на еден комеморативен собир на кој беше даден една сосема друга атмосфера. Така е. Една антивојна атмосфера. Помирување. Тоа е единствениот начин на кој ние можеме тоа да се го дозволиме како земја. Така е. Тоа е единствениот начин. Особено заради тоа што таа Прва светска војна, ние сме имали војници на едната и на другата страна на фронтот. И на третата, и на па и на третата, да речеме, али на барем на тие две фронти. Второ, ако гледате во Википедија ќе видите кога почнала битката за Камачилан, кога завршила. Тоа нема врска со датумот кој се одвишува. Значи мораше да се одвие тогаш. Значи беше планирано да се одвива на 8 септември, кога не е наш национален празник, празник на суверенноста на Македонија. И тоа беше голем удар. Особено пазете. Голем удар, меѓутоа воопшто не се почувствува како удар. Не се почувствува. Туку се почувствува како нешто секојдневно и нормално. Нормализирање на таа пенетрација идеолошко-политичка и би рекол и безбедносна. Вас да ви рече некој дека е ова српска земја, а вие прославувате Ден на независност. Мислам, таква дискрепанца меѓу она што... Никој не реагира. Никој не реагира. Практично, Па немаше реакција, немаше ни, ја ги гледав ја и телевизиските вестници, дневници и така натаму, никој тоа не го одбележа, дури се обидуваше да се даде, само да се минимизира или да не се ни каже дека постои. Иако тука имало и присуство и на српска војска и полиција која дури го обезбедувало тој чин во самиот Кајмак Чалон. Тоа е твоја територија. Тоа е твоја територија. Читам дека се купувале дури знамиња грчки, да стојат горе, бидејќи Грција била сосема незаинтересирана за одбележување на тој ден. Самата Грција ако се одве на зината граница. Па сега, мислам, не можам тоа да си го објаснам, башка беа многу контроверзни политичари дојдени и сега, знаете, дојде на министарка која има меѓу себе додуше од мажот, ама има едно македонско презиме, сега видите и она. Така, тоа беше многу нагласено. Да не зборам за тој еден. Или пак поранешен директор на БИА сега прв човек на одбрана, знаете, мислам тоа. Да, мислам тоа е еден новинар кој не тоа е добро смислена операција. Барем тоа така изгледа по сите узанси. Тоа е операција. Тоа е веќе хибридна војна. Да го објасниме на овој човекот што... Па на сите тројца, прочем, и на ДЗС, и на МВР, и на... Да, на сите што рекоа тогаш, дека... И на премиерот. Дека знаеш, па да, и хибридот не продолжи следниот ден да го зборува тоа. Да. И дури не разбравме никаде се наоѓа нашиот премиер во време на пожарот, рекла дека не бил во Македонија. Тој малце неволно се призна. Следниот ден на неговиот неофицијален прес, што го држи надвор секој утро, прилика. Ова оди на некоја локација каде што може да дава изјави за медиумите, за да може цел ден да се вртат. Да, беше очигледно неизбричен, мислам, него не му се случило до сега. Или имал непресмиена ноќ, тешка ноќ, или бил некаде немал време да се подготви за соочување со јавност. Да, и тоа што Србија што се прави, тоа е само еден, велам 2 пати, мислам, тоа се случуваше и порано. Мислам, дури со претходниот систем немавме доволни реакции, ние сме многу, што би рекле, еден српски збор, увиѓавни. Сега малку да покажеме дека се прилагодуваме на ситуацијата. Да, би се шетаваш премиерот Вучич по Кејот или ова ли е тој Душанов мост или овој, мислам, да, кој Душанов мост, мислам, тој мост има напис кога е направен, има напис историски, има пиколомини, цртеше, има пишува го направил Мурат тој во таа и таа година, мислам, немој да играме играч 1555, еве да им кажа кој е направен. Значи нема врска со цар Душан, ама ние си ги дозволуваме тие работи да си обстојуваат. Меѓутоа тоа е дозволиво со сите напливи што се случува. Јас се плашам сега што ќе се случи со лезот на
на Телекомот, и тоа мора да го се смени. Тоа е дел од организирани влезови, затоа што он ги зима своите медиуми. И он сега не само тоа, него тој е организатор, тој практично, ако сакаш ти да имаш своја програма, не знам, дури национална фреквенција, нас не е тоа одредено, ја не знам зашто, му тоа го дозволува, вие сега имавте порано. Канал 5 само одлучува каде ќе оди, ако си национален имаш национална фреквенција, ќе инсистираш секаде да идеш. А и должно си е да одиш, и безусловно да одиш. Привилегија да имаш национална фреквенција, и Канал 5 важи, и па и гледам и Телма, некаде иде, некаде не иде, по незин избор. Некому тоа сега ќе му одговара, затоа што доаѓа со 100-150 српски канали тука. Така е. И ти ги имаш тотално безсмислени. И не само српски. Не само српски, да. Преведени руски канали. Да, еве сега имаме, да. Ево гледам, тој не треба да го кажеме, да не само... Не мора публиката да се мачи да разбира или да учи руски. Доволно е да ги гледа српските канали, а што би рекле, фала Богу, и македонските ТВ канали изобилуваат со руско влијание, со проруски наративи, со дезинформации во корист на Кремљ. И се разбира огромното мноштво од интернет портали кои се повидливи, почитани од македонската публика. Па јас навел нешто што никаде никој многу ретко се спомнува. Да. Влијанието на Македонска православна црква. Тоа што се случува таму е најфрапантен начин дека московската политика победила. Преко српската. Тој канал кој многу фино комуницира, во време кога, да речеме, Србија се наоѓа сепак во некаква неофицијална изолација. Нашиот прв човек на Македонска православна црква беше во Белград. А Белград, като српска црква, знаеме што значи се. Тоа е една од најважните полуги на руското влијание кај нас. Така. Тие се тие кои ветуваат дека кај... Значи не се само медиумите, тука не се само медиумите, тоа е многу моќен медиум. Економски систем, имаме сега и црква, значи кадровските промени, ние имаме ситуација која црквата ја имитира политиката, тој за 2 дена инаугурираат владика. Од лаичко лице, од лаичко лице ставаат владик. Мислам, тоа не е невидено, тоа во Гинисова книга треба да влезе како можеш да станеш владика за 2 дена. А не си црквено лице, немаш мантија. Тоа е безпризорно е во црковниот свет, било која религија. Ти да станеш така, и зашто? За да имаш превлага во црковното раководство. Меѓу тие осумина. И сега ти го имаш сака нас. Сам беше во српските медиуми, доби голема власт. Заедничката седење на маса меѓу српските и македонските верски главешини. А тоа е многу важно, сам секако, и јас секогаш кога правиме политички калкулации, забораваме на црквата како можност за влијание. А тоа не е дека не постои. Ние имаме толку моćни столбови, особено што начинот на кој Србија го изведе тоа народно признавање, бидејќи имаше друг начин на сето тоа да се реши на крајшта. Таа одметната црква беше прифатена кај нас, значи се дадоа цели парохи, па не знам, се дадоа тие што се замина пензии и така натаму. Значи без никаква штета по себе. Значи тие едноставно се вклопија и го зајакна тоа крило кој и без тоа постоеше кај нас, но не беше толку силно. И тоа да не го занемаруваме воопшто. Зашто? Затоа што ние имаме сега центри кои по таа основа пак стануваат непријатели на актуелната власт. Они знаат да го прочитаат тоа. Да речеме, мислам дека е сепак тоа длабоко религиозен град Охрид. Во Охрид не може да отиде таму, сега наш свештеник, сега се гледаше на сите големи црковни настани што таму традиционално се одбележуваат, не оди првиот човек.
Значи, кога велиш актуелната власт, зборуваш за актуелната власт во самата црква. Самата црква, меѓутоа зборувам и за Или актуелната зборуваш за власт, тоа дека зашто таа се смета дека го работи сепак ВМРО ДПМН, бидејќи тоа Добро. нивната симбиоза е многу јасна и видлива. Меѓутоа сега, значи не зборуваме само за пожарите и несреќите и лошиот воздух, треба да сватиме дека и други некои потези ќе играат улога сега. Немаше пожари во Охрид, меѓутоа јас мислам дека во еден Охрид климата е драстично и струга, затоа што се тоа сепак градови, кои после овие промени што се случаја во таа дијацеза сега што се случаја вештачки, мислам дека едноставно е драстично сменета атмосферата. Таму имаше друг фаворит кој не е заробеник на таа московска црква, на Третиот Ерусалим, што знаеме, тоа е владиката на манасирот Бигорски, кој беше апсолутен фаворит да биде заменик на Тимотеј, што едноставно сега не беше избран, насила не беше избран, да е со ова насилна прво интеграција на лаик, за да се добие мнозинство во соборот и така натаму, тоа место како веде го држеше првиот човек во црквата и така натаму, таму имаше, значи, онаму каде што треба јавно да се појави представници на оваа црква, не се оди. Значи, они многу добро го осеќаат тоа чувство. И мислам дека тие работи не треба да влијаат на локална самоуправа, точно, се согласувам дека не ги завлијаат. Не треба да влијаат воопшто на држава, нели живееме во да секуларна држава. Не треба да влијаат воопшто, меѓутоа видите, може вие знаете како власт правите таму, не знам, некој гради бесправен хотел, го гради. Имате министер за транспорт кој треба да одговара за уредноста на градбата во државата, тој самиот има на Свети Стефан направено овој објект кој го нема ни во катастар обележено, мислам, затоа што нема како да го пишат, мислам, не знам што да ви кажам. Мислам, и све пишувале за тоа, и сад вие одеднаш кога имате, и тоа, знаете, малце се изобриваат некои работи. Тоа им пречи на Охриѓани. Шо ќе им се нив, да им го зимаш просторот, да им го зимаш полето со згради у кои не живее никој. И да го уништиш статусот на заштитено затоа што тоа не трпи според УНЕСКО. Тоа не трпи. И вие сега мислам, затоа велам дека се сите тие работи преку кои делува таа. Да се вратиме и на тој начин да заокружиме околу руско-српскиот свет, односно руската хибридна војна против демократскиот запад и се разбира хибридното влијание во Западен Балкан, каде што главен прокси играч се разбира режимот на Вучич, односно Србија. Колку нашата земја, како што ја нарекува нашата председателка Северна Македонија, колку ние сме веќе целосно освоени, што се вели под наводници освоени, бидејќи хибридното војување не подразбира територијално освојување, туку ставање под контрола и под влијание во главни црти. Колку е тоа веќе завршена приказна, колку Северна Македонија е веќе освоена од Кремљ вија Белград, или ако сакаме и да го прошириме кругот, вија Будимпешта и Белград, а колку се уште постојат шанси македонската европска приказна да продолжи? Мислам дека малку и назначив, мислам дека Москва е прилично задоволна, мислам, ситуацијата во Македонија. Ја мислам дека од 2008 година е задоволна. Да, они се задоволни генерално, мислам, не и правеа одредени проблеми, не можеш директно да ги врзаш, меѓутоа да речеме во одредени ситуации кои беа прилично масовни, например, како што е прекината наставата со јавувања и така натаму масовни јавувања, немате вие нормални со месеци или
или штрајк на И тоа некако помина многу, би рекол, бегло, заради тоа што никогаш не се осмели некој од политичките елити да излезе или пак од институциите да излезе и јасно и гласно да каже нашата истрага покажува тоа, тоа и тоа, ние сме под хибриден напад на таа и таа држава. Да, мислам дека тука дури кога се вклучи меѓународниот фактор, нашите вистински пријатели. Зборам не од меѓународниот фактор. Тој кога стана советник и мислам дека тоа се реши. И ја можам да насетам како е, нема да кажам, ја кажам формулата и тоа се реши. Више не се повторува. Така е. Метод. А се повторува на други места. Гледавме во Црна Гора многу често се случува, каде што ситуацијата е катапата, да речеме, не се да речеме едни од оние што се многу блиски до влез во Европската унија, поблизу да бидат, се разбира, да добијат нови задачи што треба да ги исполнат и одеднашка се враќаат назад, не знам како дали тоа се забележува. И мислам дека на тоа многу се работи таму и таму веќе имате масовни губење на часови и така натаму, значи тоа е подрачје кај што треба да се тресе земјата, нали, нешто да се случува. Затоа веламе они кај нас е релативно, ние забораваме некои работи што се случуваат до нас. Тоа е Бугарија. Јас се обидувам колку можам повеќе да следам Бугарија, и сум многу тешко. И токму на тој план. Континуирана криза на нашиот источен сосед. И тоа која земја е во сега треба да влезе и во Шенген, така е. Зоната за која се бореше не знам колку децении. Која излегува на Црно море, која е стратешка. Да, стратешки секако стратешка позиција, особено сега во рамки на војната, во која вие имате луѓе кои сакаат да распишат референдум да се врати левот. Да остане левот, што да не се врати во оптек. Значи тоа е само одраз и они се убедени, овие мислам на аналитичари кои ги ценам дека во случај на референдум тој би поминал бугарското граѓанство. Вау. Да. Вкупната ситуација е многу лоша во таа земја. И ние се обидуваме тоа да се пренебрегне. Европска унија веројатно има некоја своја стратегија, ве сега беше там фон дер Лајен да отиде да заблагодари затоа што тие помагаат доста на Украина. Да, некои луѓе првиот уште од времето на кабинетот на Петков. На Петков. Да. И Петков беше тој ми се чини дека во твој текст има тоа дека беше спомнато. Петков, брзата реакција на Петков всушност помогна во спасување на Киев од поголеми разорнувања, да. Само што станува се положа, бидејќи вие немате атмосфера. Почнувајќи и таму од црквата каде што работите се мешаат. Неверојатно се мешани. Па се до се друго што се работи, дури и во локалната власт, мислам не е локални избори, има таму и таму се многу важни кога ќе дојдат локалните избори, секогаш се води тоа дали да се срушат советските споменици или да не се слушат. Тоа е клучното прашање во Софија. Да. Значи, ама ако вие толку време сега сте во Европска унија, не знам се случува тогаш имате една чудна ситуација сега, јас бидејќи го следам 70.000 луѓе кои се во првите 9 месеци вратени, 8 месеци од Европска унија, бугари да живеат назад. Ама се враќаат со паролата, немојте да одите овде е подобро. Знаете, тоа е она што ги загрижува бугарските коментатори, проевропски настроени. Продемократски настроени, дека ние не се... Дело тоа е и пренесуваш ти во Глобус магазин. Да, го пренесувам во Глобус, постојано, што можам, мислам дека што си главен уредник, тоа да не забораваме да спомнеме. Пренесувам затоа што мислам дека тоа е многу значајно се сите тие елементи сега и војните и така натаму. Вие имате, конечно там имате еден председател кој е станал протагонист, можам да речем на некој начин на моцовската политика и ти не можеш да очекуваш и тој да делува како фактор на стабилизација на Западниот Балкан, а камоли да биде секогаш верен сојузник. Знаете, се случува на еден начин на кој веројатно вниманието на Москва се преселува на други места преку да речеме во Унгарија, која се догодна ќе има сериозни избори парламентарни, меѓутоа, еве јас во Глобус сега ќе објаваме на анализа, за прв пат
Орбан е тој што е губитникот. Во овој момент има тој 8% помалку гласови од својот главен партнер, да речеме противник. И тоа веројатно ќе се очекува да продолжи, меѓутоа тие негови пријатели што се политички, јас ќе го речам тука отворено, зборувам секогаш, речеме хрватскиот председател Милановиќ, кој е вистина социјалдемократ, сето тоа важи, меѓутоа мислам дека он е едноставно Поминал тој покрај социјалдемократ. Поминал и едноставно тој гледам избори не сакаше да биде дел од тоа. Тоа ќе речете одговара на неговата функција, меѓутоа не одговара. Еве сега имаме заострување на хрватско-црногорските односи, тоа во која он не е сосема наивен. Одеднаш бара 2 милиарди евра. Да. Или долари, не знам која валута беше. Тоа е огромна, фантастична сума. 2 милиарди евра и сега вие доаѓате во ситуација да ги одмогнувате на Црна Гора. Тоа е начин на кој вие работите против Европската Унија. Кога она се обидува да зајакне, со нови членови, бидејќи има се помалку присталици кај себе. Гледате, имате еден значи Милановиќ кој вели па чекајте, ние добивме прва кај нас имаше вика беспилотно летело кое падне во Загреб, зашто тогаш НАТО не реагираше, зашто овој не реагираше, мислам и така натаму. Да, кој падна близу студентскиот центар и така натаму. Да, тоа се случи, меѓутоа беше нејасно од која страна паднал. Тоа беше прво беше крајно нејасно. Меѓутоа, контекстот во кој тоа беспилотно летело заврши таму е тотално различен од контекстот на отворена воена провокација со дронски напад на територија во воздушниот простор на Полска. Слично нешто видовме и во Романија. Се случи вчера. Вчера се случи. И претходно имаше и претходно во Литванија и други инциденти кои не беа само хибридни закани. Не беа. Туку беа операции кои има многу сериозен ефект и кои не беа наивни, како што велиш, да. Јас тука би завршил, односно би прекинал попрво и би те поканил во многу брзо време, бидејќи покриваш широка палета на теми и на настани. Би сакал тоа и во видео формат да го презентираме пред нашата публика. Ти благодарам за овој разговор и се разбира, го спомнав тоа и на самиот крај да кажам дека ти си главен уредник на Глобус магазин .мк и тоа е исто така место каде што може да се читаат сериозни, длабоки анализи, коментари кои ги подготува твоето уредувачко перо и се разберат твоите текстови. Исто така еден сериозен избор од содржини од македонските медиуми кои заслужуваат да бидат документирани во еден таков проект кој го водиш ти упорно уште од времето кога се работеше за печатен медиум. Ти благодарам уште еднаш, Любомир, многу и се гледаме повторно. Довидување.